Повели, Благоја, написе, ајде. Така. Ајде, ајде, влези! Добар ден, тетка, чичко Благоја, тетка Благојица. Добар ден, добар ден. Добар ден, Стојанче, дал ти Бог добро. Пак ти, а? Што, гладен си денеска? Гладен сум, ама немам што за јадење. И ако имате нешто да сработам по полето, јали добичињата, јали пак. А да ти даде тетка нешто да си поткаснеш без да сработуваш, шо велиш, а? А, не. Наравно. Сакам да работам. Татко ми дури беше жив, ми велеше, така, морам да сработам, ми велеше, немој да бараш милостиња, да си заработиш. Стојанче. Так, так. Арно те учеше татко ти, ама некако тебе работата, да простиш, ич не ти оди. Се што ќе фатиш, некако наопаку излегува. Чичко Благоја, па, ете, вие знаете што можам да сработам. А вие знаете, тоа можам, тоа не можам, вие ќе ми кажете. Така, така, така. Имаш право. А шо велиш, да ме почекаш малку да ти донесам едно врзопче, така со лепче, па ќе те пратам в планина да донесеш троја дрвца. Ете, тоа можам да го сработам. Дрва ќе донесам. Почекај малку. Стојанче, арно ќе донесеш, туку што ќе донесеш? Туку ајде, што да се чини, како наше си, а и жал ми е за тебе. Е, кај не те бидова, па и Господ ти ги зеде и мајка ти и татко ти. Еве ме, ајде. Повели, Стојанче, види, јажето е таму на порта, оди в шума и набери малку троја дрвца. Без магаре да дојдам? И па, Стојанче, сега донеси нарамок, оти магарето денес е по друга работа. Е, ајде, ајде. Е, дете. И како да му го дадам магарето кога не знам дали ќе го врати? Е, така е. Минатиот пат едвај го најдовме во шумата. Слушај, а и да не го загине, пак ќе донесе нешто, некои сачки. Не знае како човек да донесе убави, дебели дрва, ами се некои сачки за подвршник. Абе, си нема късмет детето, тоа ти е. Нема късмет. Нема, туку и тој што го има малку е. Некако ми е како, знаеш, а и умот му е кусо. А. Некако како недоветен ми е. Ајде бре, Благоја, недоветен. Има ум во него, па ти недоветен. Нешто има, ама малку е. И па сега. И умот и късметот му фатиле некоја дебела сенка и не му работат ништо. Е, да знам каде се тие дрва што ќе ги донесе. Е, од нив ќе ги искршам. Абе, да му проработеше малку, арно ќе беше, ама вака ни късмет, ни ум. На, така му било пишано на детето, Благоја, така. Така, така, така е. Е, ги слушам луѓево и го гледам момчето. Е, и се чудам каде бевме јас и ти. Е, зошто го испуштивме детево од раце? Јас те барав неколку пати, ама не можев да те најдам. Да простиш, пријателе, уму, и јас те барав тебе, ама тебе те нема, па те нема. Право велиш, го испуштивме детето од раце, да. Го испуштивме, е. Е, да му се најдев јас барем некако, што се вели, ќе поминеше детево, да. Е. Да, поарно да има късметот и ако има късмет, ум ич не му треба. Е, ова што го кажа сега, ова го греши. Оти? Оти не може без ум да имал късмет, да немал ум. Без ум, тоест без мене, ништо не прави. Оти не се рекло бадијала. Имај ум да знаеш како да си ја сочуваш среќата. Да ме сочува мене, демек. Абе, добро, како год да е, уму, пријателе, ние сега треба некако да му поможиме на детево, да не го оставиме вака будалетинка да биди. Да, значи, треба да се здружиме, да, арно вели, арно, да арно му велиш. Поможиме така, на така, да се детево. здружиме, Греота е, за нас да му работа е, поможиме работа. Да почнеме да работиме на него, пријателе. А слушај, а шо рече момчево, каде ќе одело сега кој ќе излези од дворот? В планина. Што ќе прави? На дрва. Ја. А, ќе оди на дрва, така, в планина, на дрва. Хајде да појдеме и ние по него. Хајде, хајде. Што правам со овие цилипи или суви гранки? Па ова не се дрва, ова за потпалок само. Да земам секирата да одам убави дрва, дебели да исечам. Да видат луѓето нешто аер од тоа. А не овие за подвршник. А со што ќе ги однесам, а? Не ми дадоа магаре. И зашто да ми дадат магаре кога секогаш суви гранки им носам, цилипили? Е, каде ми бил умот досега? Што сум правел? Ај, ќе одам да насечам дрва, па ќе одам по магарето. Ај. Ете, виде. Штом почна ти да работаш и нему умот му дојде. Е, како? Е, сега е време јас да почнам да работам малку за него. Еве, гледај сега. Ајде, де. Ете, и јас ја свршив мојата работа. Сега ти е тебе редот и ти да свршиш твоја работа, да му дадеш ум, за да знај што да прави со парите. Ај. Не знам што ќе се овие пари што ги најдов. Извалкани се и не се гледа што пари се. Море, ќе ги земам дома и ќе мислам што да чинам со нив. Ама најпрво да ги исечам дрвата и да го земам магарето. Е, така ќе направам. Е, време беше малку да поработиме со детево. Така си е, пријателе, што е право, право е. Срам голем ќе беше за нас да го оставиме така детето. Разбираш ли? А, како не? Само да ти кажам право, пријателе, да беше само со тебе, немаше да ја свршиме цела работа. Оти и без мене. Не, што ти? Е, сега ова што го кажа, не бива, не. Едно без друго не оди. Види да ти кажам, оти не бива само со късмет. И со мене, умот е дури и поважен од късмет. Чекај, добро, има уште пат пред него. Ќе видиме. Е, ај да видиме, ај, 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 ај да видиме. Чичко Благоја! Чичко Благоја! Е, Чичко Благоја, да дојдов да ми го дадеш магарето. Стојанче, пак ти, па нели отиде по дрва, нешто си заборавил, си згрешил. Кај се дрвата? А, не, чичко Благоја, дојдов да ми го дадеш магарето. Оти со него ќе ги донесам. Слушај, Стојанче, за сачки и прачки не можам да ти го дадам магарето. Си можел сам да ги донесеш. Денес магарето многу работеше и не можам да ти го дадам. Сум го врзал таму да одмора. Чичко Благоја, да видиш какви убави дрва сум насекол денес. Си реков самиот на себе, што си го губам времето со вакви сачки и прачки како што чинев досега. Тоа е за жени, не е за маж како мене, нели? Затоа дојдов да ми го дадеш магарето, со него ќе ги донесам. Па ако е така, Стојанче, што велиш, еве, земи го магарето, ама да не си измислил пак нешто. Чичко Благоја, не, ќе го земам сега магарето, па ќе видиш. Ај. Домаќине! Е, бе, каде е Стојанче да му дадам троја да поткасне? Домаќине, каде ти е умот, бре? А? А, ти сакаш другар на Стојанче да му бидиш. А, знаеш што? Или мене ми одлетел умот, или пак на Стојанче му долетел. Знаеш што ми рече? А? Вели: Треба да седна малку. Чичко Благоја, дај ми го магарето, вели, да донесам дрва, сум насекол дебели дрва. Ајде. Да. Јас, вели, не сум жена, па да носам сачки и прачки. Вистина велиш? Да. О, дај Боже да поработи умот за него. О, беше се изгубил по светот, та го заборави детето. Туку, домаќине, ај ние да ручаме, па кога ќе дојде тој, и тој ќе руча. Ајде, донеси, донеси. Шо велиш? Донеси. Ајде. Само Почекај, само малку. Ете така. Не, не, не. Ајде, не, не, не биди ова, не. Не, не, не. Арно не, не, арно не биди ова, не. Арно што не му даде. Абре, Стојанче, колку ти даде златарот, а? А, не ми даде. Ај, ти даде, а? Ај ти види колку. Е, ај да видам, вака, право да ти кажам. Парево ми се чини оти не чини колку и да е, ама за фрлање не е. Еве да ти дадам 100 паре, па ко ќе видам колку чини, ќе ти додадам уште малку, а? Не, 100 паре. Не, 100 паре. Не, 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 не му дава. Не, сепак нека остане кај мене. Ама, види бре, Стојанче, сите во местово знаеме оти си така малку будалесто и без късмет. Ама дотолку не си. Не си. Еве да ти дадам уште толку, а? Не, не. Сакам да го земам. Уште толку да ти дадам. 200. Не, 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 барај му повеќе. Не, ти барам повеќе. Еби се 300. Повеќе. 300. Што, 300, а? Да. Море 400. 400. 400. Еми, дај да видам, дај да видам, да поразмислам малку. 400 велиш, а? 450. Ама 450, чекај се, чекај малку, чекај да го видам. Се, ова право да ти кажам, не е алтан или нешто големо, ама дублија ќе. Сакам да го земам. Еве, за последно да ти дадам 300. 350. 350, 350. 350. 350, велиш, а? Не, ми 350 сега. Не му го давај тогаш, ич не му го давај. Не, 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 тоа е многу пари, толку пари не можам да ти дадам. Земи му го. Пак, да ти дадам 300 не, не, и толку тука да завршиме. Не бидува, не бидува. Не бидува, велиш, а? Не бидува. Е, па... Ќе си размислиш. Е, јас ќе поразмислам сепак. Ќе поразмислиш, а? Ај, ај, пријатно. Е, ајде, ајде, пријатно, ајде. Аш, бре, Стојанче ќе поразмислил, Стојанче почнал да размислува, бре, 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 бре. А убав алтан беше. А, што ми е криво што не му го зедов за ич пари. А, како е? Ќе дојде пак тој кај мене. Пак ќе дојде. Ајде сега. Одам, одам, а одам, ама што да правам, одам. Ќе одиш во големиот град. Ај, ќе одам во големиот град. Таму има многу златари, многу куменџии. Да, таму има многу златари, многу куменџии. Да, ќе отвориш дуќан. Не, прво ќе го продај, о. Да, прво ќе го продадам ова. А ќе земеш многу пари. Многу пари ќе земам. Дуќан ќе си отворам, а? После ќе правиш што сакаш. Ама умот глава. И со късмет напред, со късмет. Да. Знаеш како велат? Роди ме, мајко, со късмет и фрли ме во огниште. Ама умот прво в глава. Добро, и късметот, ај се. Ајде, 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 во големиот град. Е, ај, нека е со късмет и со убаво. Ај, нека е со късмет. Ај, ај. Ај. Фатете рака и да пресечам. Ајде, дај рака. Ај. Како што е мрсна ракава. Оти јас сум сведок на... Така да ти биди мрсен дуќанот. Е, фала, многу ви благодарам, многу ви благодарам, ама нека носи колку сите други дуќани досега, повеќе не сакам. Меанџи! Ај да нарачам уште нешто. Меанџи, не, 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 ама јадевме, пиевме. Ако, ако, ако. Туку за дуќанов, а? Колку ти носат други дуќани? Кој е поред сега што го купил? Ај, кој поред? Не знам, седум, осум, девет, може, море 10 ќе се. Денес 10-ти. Абе, нека е со късмет. Извини, малку работа, Чоро. Ако, немам проблем. Па, повелете што ќе нарачате. Ајде, ајде, ајде. Што знам што ќе нарачаме, што, еве. Ништо не. Не, не, ако нека донеси уште, нека донеси уште нешто. Донеси од тоа што нема на масава, за да има од се. Така, брате, така ќе донесам, ќе донесам. Замолчете мајката, и јас сакам да заработам некоја пара. Ај, донеси, оти ќе придојде уште некој. Може ли ќе придојде? Е, остави тоа, остави. Може ќе придојде некој, остави го. Ама се исуши пустото. Нека се исуши, ќе придојде некој. Можеби јаде некој сега таму, од кај знаеш. Е, добро, донеси ти за овде. Ајде. Ајде, земајте од ова. Уште сега ќе дојде. А, добро. Кој ќе дојде? А, од месово, мислиш, а? А, да. Изгледа дојде. Ти си Стојанче? По тебе дојдов. А, зошто по мене сте дошле? Па, што сум направил за царот да праќа по мене луѓе? Што си направил? Па да, што сум направил лошо? Мислиш дека кај царот се оди само за лошо? А. Кај царот се оди за добро. Е, тој ме прати да те одведам кај него, а тој ќе ти каже зошто те вика. Пријатели, јас ќе отидам. Ако е зарно, ако е зарно, ќе се вратам бргу, ако не, побарајте ме по буниште. А? Седнете, седнете. Е. Ајде, ќе ти плати. Нели отиде кај царот, ќе ти плати. Ајде. Ќе плати? Ќе плати, ќе плати. Па добро. Честити, царе. Дојде човекот што го баравте. А, дојде? Да. Ај, нака влезит. Е, значи, ти си тоа Стојанче, а? Луѓе за тебе зборвет дека си било многу спремно за трговија и за други работи. И велат, убо момче си било, чекај да те опулја. Малку си во ушите клапаресто, на татка, ама на татка, речи. На татко ми сум, на татко ми сум. Татко ми сум. Ја, ако така требит детето на татко да си личи. Е, па вака сега сум решил јас да те клам тебе за главен кај мене во сета трговија, во царштината, а и војската да ти ја дам, ти да ми ја буглиш. Голема Да ја чуваш. Голема работа. А, така. Е? Си имаш ти дуќани. Дуќан, гледај си ги дуќаните ти. Е, што велиш за таа работа? Честит царе, тоа е голема чест и голема работа. Ама јас не ќе можам тоа да го работам. Имам многу дуќани и ако ја земам и војската, не ќе има кој дуќаните да ми ги води. Сакаш да одбиеш царска наредба? Не, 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 не сакаш, ама имаш друга работа, голема работа е таа за тебе. Не, не, сакам да кажам дека тоа е многу голема работа за мене и не знам дали ќе можам да ја извршам. Ако не, ако ти можеш да си одбериш луѓе спроти тебе, на кои им вервеш, Мој, мој, да ги мој. собериш и со ними да работиш. Мој, мој. А, така, оту пред тебе што имаш еден таков акмак, таков угурсус излезе, што за ништо не го бидуваше. И еве го, зандана лежи. И не сакаш да се мажеш, Не сакам да се мажам. Не сакаш да се мажеш за оној принц? Не сакам да се мажам. Зошто? Така. Е, сега ќе видиш. Е, бре, што е ова врева онамо за џиздо? Кој вреви таму, бре? Ајде, бре, вие, излегвите се. Добро, што беше онаа врева, за што вревевте, а? Ми велеше дека не сака да се омажи за оној принц. И не дека не сака да се омажи за него, туку воопшто не сака да се мажи. Ау, што ми рече? Вистина е ова што вели мајка ти? Па, вистина беше, татко, ама сега веќе не е. Ха? Сакам да се омажам за момчево сега што излезе од одајава. Сакам да се омажам за него. Абе, тоа не бидува? Зошто така зборуваш? Како можеш ти, царска ќерка, да се мажиш за ова момче? Тоа не. Не е од царски род, не е од некои големци и не може. Е, вистина, момчето е и способно, го бидуват за сите работи, ете, и убава служба му дадов. И тоа убаво е. И убаво, а преубаво. Преубаво. Како може еден силанец да биде преубав? Ако не ме дадете за него, ќе се отрујам. Ќе се фрлам од балкон. Што рече? Оди, царице. Советнику! Советнику! Повелете, честити царе. Ја, бре. Слушај, веднаш да пратиш по момчето што беше тука. По момчето? Да, да дојди. Добро, честити царе. Да не згрешив нешто, честит царе? Не, не си згрешил. Туку јас уште од малечка многу ја разгалив. Весела. Да, до пред малце не сакала да се мажи, така вели мајка ѝ. Сеа ко рече, ќе се мажам, ќе се мажам. И знаеш што? Во тебе се загледала. Вели многу убав, убав, преубав, него го сакам и толку. Велам, ами ушите Кола работа. Ете, така, а? Туку за ушите кола е работа, што се вели. Друго гледа. Честит царе, па друго гледа, не гледа ушите. Многу голема чест ми правите, ама јас не сум за такво нешто. Оту. Јас, царе, не сум за царски двор, не сум. Јас сум, ама јас сум просто селанче. Не си, не си, не си. Сираче од малечка. За мене ќе е убаво, ама за вас не е арно. Абе, така умно. Стојанче, бре, ептен си било умно. Ами јас си го реков тоа, и мајка ѝ. Ама таа ко рече него, ја ли до тука бидува, ќе се отрујам, ќе се фрлам од балкон, вели. Е, па сега си велам, на крајот па чедото ми е помило од честа. Сега, вистина, не си така, не си од некој род, вистина, убав си, сега ушите што ти се клапаат, ама кола е работа. А, така, ќе поминеме и преку ушите, па си велам да те земиме за зет во царштината наша. Ха? Бидува ли се? Бидува. Ако поминете преку ушите. Ете така. Помине царот. Виде, виде, виде на какво убаво дереџе го наместив Стојанче Будалиот, а? Со парите што му ги пуштив кај Дрвоно, а? Царски зет ќе стани. Ама ти забораваш што ти умот што му го дадов, јас го направив прв да биди во царскиот град. Ништо тој не може само со тебе. Без мене не му чини ич, ало. Ништо, само со тебе, ништо. За ништо не го бидува. Што? Не го бидува? Не го бидува. Без тебе не го бидува. Без мене. Без мене не го бидува. Сакаш да видиш што можам јас да сторам, а? Сакаш? Сакам, сакам. Е, ај, ќе видиме. Ајде, де. Што ќе се стори првата вечер кога ќе си легни со принцезата, да видиш. Ајде, де. Е, баш сакам да видам. Ајде. Е, па, значи, вака, се договоривме. Да. Голем да расте Стојанче. Толку се радувам што те видов и во мигот те замилував. Гледај сега, ај. Зошто ми правиш вака, ако не ме сакаше, требаше ми кажеш дека... Ако ми правиш вака, јас те молам, сакај ме како што те сакам јас. Виде, виде сега, му го зедов умот и детето ќе оди пред време, царот ќе го кладе на бесилка. Е, сега треба да признаеш оти појќе вреди мојот ум од твоите алтани и целото богатство. Ха, признај, Признавам, пријателе, признавам. Признај, признај. Ајде, ајде, се помагај, да не отиде детето јабана, оти ќе биди се бадијала досега што сторивме за него. Ајде, помагај. Гледај сега. Прости ми, честит царе, и ти и мојата невеста. Ама мене ова ми беше оставено како аманет од татко ми. Тој ми рече дека на првата ноќ треба да ја удрам на невестата три шлаканици. Првата за чест на мажот, втората за чест на свекорот и третата за чест на свекрвата. Таков ми беше адетот и јас тоа поради аманетот од татко ми го направив, за атер негов. Дај, дај, дај.